Ние во агенцијата ги користиме истата зграда, сме со агенција за млади спорт. Нашата сметка за фиксна телефонија е 1700-1800 денари месечно за целиот објект. Агенција за спорт плаќа страшни суми. Да, да. Никаков бенефит нема директорот на агенција за млади спорт ако плати 1780 денари. Значи, ако не ги потроши парите, до година ќе му дадат помалку. Меѓутоа, нема да биде награден за тоа што не може да ги префрали парите од една ставка на друга. Збориме само за една ставка, за телефон. Фиксна телефонија. За илјадници други ставки, бензин, одржување и така натаму. Ако нема такво домаќинско однесување, за губите или ненаменското трошење, односно не е тоа со намера ненаменско трошење, туку системот е таков, предизвикува на крај страшни загуби за целиот буџет. Така. Така да, ако се споредат буџетските ставки на било која институција што добива пари од буџет со ставките што ги имаме ние за иста услуга, ќе видите дека ние ги плаќаме драматично помалку.